Голем успех забележаа средношколците од Кочани кои учествуваа на финалниот натпревар од проектот за унапредување на дигиталната писменост во Македонија, познат како Microsoft Office Specialist. Тие освоија најмногу поени од сите учесници, а победник стана Јорданчо Ефтимов, ученик во трета година во Средното општинско училиште Гошо Викентиев. На натпреварот што започна кон крајот на декември 2017 се пријавија повеќе од 1000 млади, а Ефтимов на крајот освои максимален број поени. Со тоа ја доби првата награда и се стекна со право да патува на светскиот натпревар во Орландо, на Флорида, во Соединетите Американски Држави, каде ќе ја претставува Македонија како најдобар Microsoft Office Specialist. Натпреварот беше прилично тежок, имаше доста конкуренција, имаше од Македонија 40 ученици, најдобрите 40 ученици. Од Кочани бевме околу 20 ученици. Значи, се подготвував со професорката Павлина Атанасова. Имаме уште два месеци да се спремаме за светското првенство. Од светското првенство се надевам дека ќе се вратиме со медал. Ефтимов планира образованието да го продолжи во областа на информатиката, поради што желба му е да се запише на Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство Финки во Скопје. Според најавите на светското првенство во Америка што ќе се одржи во август, тој ќе се натпреварува со претставници на повеќе од 140 држави и ќе се бори за титулата најдобар Microsoft Office Specialist во светот. Натпреварот се одржува трета година поред, а лани нашата држава на светскиот натпревар во Америка ја претставуваше Драгана Јакимова од Кочани.